Мажите и жените ќе имаат еднаква можност за работно ангажирање во противпожарната единица во Кочани. Со тоа ќе бидат почитувани стандардите за родова еднаквост што се вообичаени во европските и другите земји. Градоначалникот Николчо Илиев ја прифатил препораката од координаторите за еднакви можности во општинската администрација за спроведување мерки за еднаков третман на жените и мажите при вработувањето во територијалната противпожарна единица во Кочани. Во препораката, која што е изработена под менторство на Кристина Хаџивасилева, во рамки на проектот Промоција на родово одговорни политики во Југоисточна Европа, а финансиран од UN Women, стои дека со можноста да им се даде приоритет на кандидатките како лица од незастапениот пол во територијалната противпожарна единица, ќе се спречи исклучување или ограничување врз основа на пол и ќе се овозможи признавање, остварување или практикување на човековите права и основните слободи врз основа на еднаквост на жените и мажите. Тоа ќе придонесе и кон родова еднаквост, разбивање на родовите стереотипи и предрасуди што се поврзуваат со одредени професии, меѓу кои е и пожарникарството. Едновремено ќе се овозможи и подобрување на економската положба на жените, стои во препораката до градоначалникот Илиев. Во рамки на проектните задачи, менторката Кристина Хаџивасилева присуствуваше на седницата на Комисијата за еднакви можности при Советот на општина Кочани, на која, меѓу другото, биле изнесени иницијативи за нови активности во кои ќе биде внесена родовата перспектива. Во наредниот период, со средства од UN Women, ќе биде реализирана обука за еднакви можности за сите членови на Советот, а се планира и изработка на стратегија за развој на Кочани.